Добро вечер, дневник на ТВ Плюс. Еве што ќе гледате. Протест во основното училиште во Студена Бара. Куќата на Моша Пијаде повеќе не е закана за граѓаните. Куманово го декласираше работнички. Родителите на учениците кои што следат настава во подрачното училиште Браќа Миладиновци во Студена Бара веќе два дена не им дозволуваат на децата да седнат во училишните клупи. Се одлучиле на ваков чекор револтирани од условите во кои што учат нивните деца. Бараат реновирање на двете простори во кои што учат 10 деца од прво до пето одделение и следат комбинирана настава. Надлежните велат дека не се запознаени со барањата на родителите, бидејќи никој од нив досега не дошол да разговара со директорката во врска со овој проблем. Втор ден не одат на училиште основците во Кумановското село Студена Бара. Незадоволни од условите во кои што децата ја следат наставата, родителите и денеска не ги пуштија на училиште. 10 ученици од прво до петто одделение следат комбинирана настава во две училници. Подрачното училиште на Браќа Миладиновци е изградено во 60-тите години и од тогаш, тврдат родителите, ниту денар не е потрошен за негова реконструкција. Покривот прокиснува, преку старите врата и прозорци влегува студен воздух во просториите, хигиената е на минимално ниво. Во велат за сегнатите. 50 години имам ја неинвестирано една шајка. Самите може да погледнете какво е школото. Ова што е инвестирано, оградава, стазиве, тоа е од родители, донација. Професорот носеше материјал селаниве да градат овде. Ова е катастрофа. Ми не штрајкуемо против никога. Ни против професори, ни против директорка, ни против служителя. Ние штрајкуваме за услови. Бидејќи не ви дозволуваат натре да влезете, да видите кои дупки има, која прљавштина има, некречено со години и години. Да појдете да видите тоалетот каков е. Да видите само какви услови доле трчат деца, која прашина има, која ѓубре има. Лани падна на дете цигла. Немаме цела година служител. Ки ни донеса служител, па нема служител, значи тие деца во никакви услови учат. Во прљаво, во глота, значи ние сме за тоа да биде чисто школото. Зимоска има грејење, ама оджаците многу чуреа и мора да се греат со електрика. И кјумбињата што се стари се више 100 години. Значи нема, значи треба услови на тие деца. Значи може да се, значи може да се купат нови кјумбети, да се нешто да се направи, значи. Две училници. Да, две училници, значи во едната училница учат прво, второ и трето, во другата училница учат четврто и пето. Надлежните тврдат дека технички персонал секогаш имало и има во Студена Бара. Хигиената се одржувала на задоволително ниво, а со барањата на родителите директорката не е запознаена, бидејќи никој од нив не ги образложил. Технички персонал секогаш имало и има таму. Има дури и договор со кој подпишуваме за сечење на дрва и техничкиот персонал е тој кој ги чисти просториите и кој го кладе огнот. Децата се на топло и на суво, а тие се услови просторни кои ги има. Така да од 2004 година е под Браќа Миладиновци. Оно што можам да кажам е дека минатата година во лето просториите беа окречени и двете и беше темелно исчистено, дезинфицирано и извршена дезинсекција од страна на самото училиште. Затоа има сведоци, самиот технички персонал кој учествуваше во таа работа заедно на чело со хаусмајсторот. Прво се имам појавено она што е потребно како директор да го посетам објектот во почеток на училишната година, да видам како функционира и зошто е некаде, некоја аномалија, да ја отстраниме. Бев исто така присутна и кога ги внесувавме оние лулашки и песочници. Имам 5 објекти и стигнувам секаде каде што можам и колку што можам во однос на она што е моја работа како директор на основно училиште.
Дали ќе се реновира училиштето во Студена Бара зависи од блок дотациите кои што се добиваат од Министерството за образование. Доколку се обезбедат средства, просториите ќе бидат обновени, вели директорката. Во меѓувреме ги повика родителите од утре да ги пуштат децата на настава, бидејќи основното образование е задолжително. И родителите потврдија дека ќе го прекинат протестот заради тоа што биле известени од надлежните дека ќе бидат санкционирани ако не им дозволат на децата да се вратат во училишните клупи. Инаку, како што велат мештаните, од Студена Бара младите не се иселуваат. Во септември уште две првачиња ќе тргнат на училиште, а за следната година има уште пет деца. Во селото, кое што е на 15 километри од Куманово, живеат околу 300 жители. Најголем дел од нив се прехрануваат од земјоделство и сточарство. На Македонија и се потребни промени кои ќе обезбедат подобар живот за граѓаните, надминување на сиромаштијата, повисоки плати и намалување на јазот помеѓу богатите и сиромашните, истакна председателот на Комисијата за економија при СДСМ Драган Тевдовски, најавувајќи дека опозицијата започнува со серија трибини низ Македонија, честа први да ги кажат своите идеи и ставови за промена и подобрување на состојбата во државата ќе ја имаат кумановци. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од денеска од Куманово ќе започне со серијата трибини на кои со граѓаните ќе разговараат за нови идеи и промени кои што и се потребни на државата. Председателот на Комисијата за економија при СДСМ Драган Тевдовски истакна дека преку проектот Визијата за Македонија во 2015-та ги слушнале ставовите на граѓаните, а оваа година планираат тоа да биде уште помасовно. На Македонија и се потребни промени кои ќе обезбедат подобар живот за граѓаните. Промени кои ќе овозможат победување на сиромаштијата, повисоки плати и намалување на јазот помеѓу богатите и сиромашните. Ние напорно работевме на тоа што треба да се направи да се обезбеди подобар живот. Кое што треба да се направи да имаме обнова во Македонија, обнова на разрушеното општество и како да се подигне животниот стандард на мнозинството на граѓани, а не на една мала група на многу богати, на најбогати граѓани. Тевдовски истакна дека првиот чекор што треба да се направи е обезбедување на транспарентноста врз трошењето на парите на граѓаните. Според него мора да се изгради цврста основа за домашните преце за малите и средни предпријатија, бидејќи странските инвестиции не се доволни. Нашите мерки ќе имаат за цел прво да вбризгаат ликвидност пари во домашните мали и средни предпријатија, второ да обезбедат нови вработувања кои што се пристојни, кои што имаат плати, кои што ќе им обезбедат покривање на животните трошоци на граѓаните и трето кои што нема да го рушат фондот за пензиско инвалидско осигурување, односно ќе го полнат. Според програмата на СДСМ за секое мало и средно предпријатие кое ќе вработи невработено лице ќе биде обезбедена директна помош од 108.000 денари. Инаку програмата, како што рекоат партијата, опфаќа и други столбови, меѓу кои и враќање на вистинското образование и здравство и реафирмирање на евроатланските интеграции на Македонија. Градежна екипа во сабота ја урна старата куќа која се наоѓаше на улицата Моша Пијаде, а представуваше опасност за жителите кои се којдневно поминуваат. Имено неполна недела откако попушти предниот зид на објектот, па делови цигли се најдоа на коловозот, собствениците по разговор со градежната инспекција при Општина Куманово одлучиле да ја урнат. Предходно поради нарушената безбедност, инспекцијата просторот го одбележе со лента, а беа поставени и метални скелиња привремено да го држат кровот. Кумановци кои што живеат во близина на објектот истакнаа дека зидот кој што паднал оштетил еден автомобил. Тие бараа собствениците да ја најдат начин да ја санираат дотрејната куќа или да ја урнат пред да предизвика несакани последици. Даруваме радост е мотото на хуманитарната акција која се одржа денеска во основното училиште Кочо Рацин. Учениците даруваа свои играчки кои ќе бидат доделени на 10 социјално ранливи семејства. Акцијата се спроведува во соработка со Центарот за социјални работи и Обштинската организација на Црвен крст. Основното училиште Кочо Рацин денеска организираше хуманитарна акција под мотото «Даруваме радост». Учениците од прво до девето оделение даруваа своји играчки кои утре ќе им бидат доделени на 10 социјално ранливи семејства. Да, досега имаме организирано многу хуманитарни акции, меѓутоа годинава ова е прв пат да е проект под мотото «Даруваме радост», кој што го реализираме во месец март. Се разбира, а би планирале да продолжиме и до година. Иста ова акција, меѓутоа не со играчки. Идејата ни е да продолжиме со собирање на сликовници и книги. Огромен интерес,
и на вистина сме благодарни и до дечињата и до нивните родители, бидејќи кога даруваме од срце, кога споделуваме нешто што е наше, тогаш и негуваме трајни човекови вредности. Учениците изразија задоволство што со своите играчки ќе предизвикаат насмевка кај нивните сограѓани. Ние тука сме пред се да помогнеме и да во ова организација, бидејќи знаеме дека овие играчки ќе одат на деца кои што навистина им го треба тоа. И пред се сакаме да правиме добри дела тука, бидејќи ова е пред се хуман организација. Нашето училиште организира акција. Јас не учествувам прв пат во хуманитарна акција, но училиштето правило и други хуманитарни организации, но ова е прв пат да се прави ваква хуманитарна акција. Ова, како што гледате, е кула од играчки. Таа, знаеме дека ќе донесе радост и насмевка на лицата на оние деца на кои што тоа им е навистина потребно и затоа ние сите сме тука. И јас за оваа хуманитарна акција донесов две кеси играчки кои ми беа најомилени за да децата да се радуваат од кои немаат играчки. Инаку оваа акција училиштето Кочо Рацен ја спроведува во соработка со Центарот за социјални работи, Обштинската организација на Црвен крст и родителите на учениците. Нова хоризонтална и вертикална сигнализација ќе биде поставена долж магистралниот пат Куманово-Крива Паланка до граничниот премин Деве Баир. Се поставуваат патокази, сообраќајни знаци и столбчиња на сочници со вкупна должина од 74 км на дел од овој патен правец, односно на потек од моделот Македонија до село Узем, е планирана и реконструкција. Заинтересираните деца и младенци имаат можност до крајот на месецов да се пријават за учество на маскенбал, традиционалната манифестација во организација на Центарот за култура Трајко Прокопиев. До 31 март годинава трае пријавувањето за учество на деца и младенци на традиционалната манифестација Маскенбал. Конкурсот е објавен од Центарот за култура Трајко Прокопиев. Заинтересираните може да се пријавуваат секој работен ден до 14 часот. Традиција што почнува од 1994 година и сега по 21 пат ова година ја продолжуваме. Верувам на задоволство на децата и на нивните родители и секако на наше задоволство. Пријавувањето е веќе во тек и задоволни сме што има навистина голем интерес за манифестацијата како и секоја година. Инаку родителите може да ги пријават своите деца секој работен ден од 8 до 14 часот, последниот ден и во подолг термин. Пријавувањето се врши во просториите на Центарот за култура. Вратите се отворени за сите заинтересирани и воедно може да набават и билети за манифестацијата. Манифестацијата ќе се одржи на 1 април со почеток во 19 часот. Годинава маскенбал ќе го водат актерите од Театар Куманово Марко Трајковиќ и Александра Михајловска. На манифестацијата стручно жири ќе додели прва, втора и трета награда, награда за иновативна маска, групна маска и за сценски настап. На државното поединечно првенство за пионери и пионерки кое што се одржа вчера во спортската сала на гимназијата Гоце Делчев, пинг-понг клубот Куманово се закети со две златни медали. Пинг-понгарката Ива Димитриевска доминираше во женска конкуренција со освоено прво место без изгубен сет. Тренерот на пинг-понг клубот Куманово Мики Трендафиловски не го криеше задоволството посочувајќи ги квалитетите на Димитриевска, но смета дека треба да стане комплетен и стабилен играч. Пинг-понг клубот Куманово се закети со златен медал во женска конкуренција на 24-то државно поединечно првенство за пионери и пионерки за сезоната 2015-2016 година, која што вчера се одржа во спортската сала на гимназијата Гоце Делчев. На првенството зеда учество вкупно 51 надпреварувач, од кои 35 беа пионери и 16 пионерки од 13 клубови од државата. Надпреварите се играа во дисциплини пионери и пионерки поединечно, но имаше и надпревари во двојки. Во машка конкуренција во дисциплината поединечно прво место освоја Методи Бужаровски од пинг-понг клубот Скопје Рисови, а во дисциплината двојки прво место освоја Васе Стојменовски и Леонид Гоше од пинг-понг клубот Вин Спин Виница.
Во женска конкуренција во дисциплината двојки Ива Димитриевска од пинг-понг клубот Куманово и Добрина Сотирова од пинг-понг клубот Граба Промет од Кавадарци го освоија првото место. Првенството беше организирано од Пингпонгарската федерација на Македонија и пинг-понг клубот Куманово. Клубот на првенството учествуваше со 5 представници. Нема никакви проблеми, бар резултатски. Ива Димитриевска се закити со 2 златни медали, со 2 титули државен првак на Република Македонија во конкуренција на пионерки. Другите млади пимпогари, од кои сум исто задоволен, освоје по некој и партии, што за нив е сосема доволно во овој момент. Инаку немавме проблем она со категорија. Ива Димитриевска и во двете категории, поединечно и во двојки, нема изгубено сет. Тоа мислам дека сосема доволно зборува за надмочноста што ја имаше на ова првенство. Тренерот на пинг-понг клубот Куманово, Тренда Филовски, посочи дека во играта на Димитриевска во текот на мечевите може да се забележат осцилации. Тренда Филовски смета дека тие падови се знаци на неискуство, а не недостаток на квалитет. Поред него, тоа се моменти со психолошки карактер кои Димитриевска треба да ги преброди со учество на поголем број на турнири. Тоа е вообичаено кога противниците си надмочен дојде до осцилација во игри, што не треба војнина да се случува, пошто не очекува државни првенства, турнири, не очекуваат во повисока категорија каде треба да биде од почеток до крај константна во низината игра. Инаку некои посебни она работиме на подобрување на се она што досега сме го работеле, и мислим ако продолжиме така да со работа, ќе имаме и резултат. Следниот турнир на кој што ќе настапат најдобрите 8 од државното првенство ќе се одржи викендото што следи. Тренерот Трендафиловски ја посочи Димитриевска како фаворит со оглед на големиот број на победи без изгубен сет и турнири кои што ја освои во претходниот период. Таму се, пак ќе повторам, 8 најдобри од ова првенство, каде игра секој со секој, очекувам да овие резултати ги повториме и на тоа првенство. Но никога спортот е таков, не се знае, не може однапред да се рачуна, едно се рачуна, друго. Но мислам дека ќе одиграме добро и ќе биде Ива пак прва, ќе забележиме 7 победи, но пак со некоја доза на резервност, не да се сомнемо во квалитетите, но тоа е игра, може да се случи се. Од пинг-понг клубот Куманово се задоволни од настапите на членовите на државните турнири, но истовремено се надеваат на учества и успеси на Балканското првенство. Кошаркарскиот клуб Куманово убедливо го победи кошаркарски клуб Работнички 98-67 и ја задржа третата позиција на табелата. Тимот имаше висок процент на реализација од поле за 3 поени и од линијата за слободни фрлања, а исто така покажа и доминација во однос на играта. Работнички имаше скратен ростер со повредата на искусниот Димитар Мираковски, што му представуваше дополнителен проблем на тренерот Марин Докузовски. Најдобар играч на надпреварот беше Бојан Трајковски, кој имаше дабл-дабл учинок од 26 поени и 13 скокови, а од екипата на Работнички најдобар беше Ѓорѓи Чековски, кој исто така постигна дабл-дабл учинок. Кошаркарскиот клуб Куманово во мечот во 22-то коло убедливо го совлада КК Работнички со 31 поен разлика 98-67. Тимот во текот на целиот надпревар држеше голема резултатска дистанца, со што му невозможи на Работнички да влезе во ритам и да се закани. Куманово исто така имаше своја вечер во однос на реализацијата. Високите 50% реализирани шутеви од поле, 46% за 3 поени и 90% од линијата за слободни фрлања му возможи на тимот на Куманово мена завршница. Најдобар играч на надпреварот беше Бојан Трајковски со дабл-дабл учинок од 26 поени и 13 скокови, кој повторно се наметнува во тимот како водечка фигура по заминувањето на Жарко Ракочевиќ. Од редовите на Работнички најдобар беше Ѓорѓи Чековски, кој исто така постигна дабл-дабл учинок од 18 поени и 11 скокови. Најдобар асистент на надпреварот беше Александар Костовски, кој имаше 8 асистенции, но исто така имаше и висок процент на реализација со 17 поени. Во однос на четвртините Куманово ги доби првите 3, а последната заврши нерешено. Првата четвртина беше најефикасна по бројот на постигнати поени. Куманово постигна 32, од кои само 3 од поле, а повеќето од линијата за 3 поени.
Работнички имаше проблем во реализација на обидите за три поени и во организација на играта, но сепак играчите покажаа солидна игра под кошот и тимот постигна 21 поен. Во втората четвртина се забележа пад во играта и кај двата тима. Во третата четвртина Куманово повторно се врати во ритм и ја зголеми предноста од првото полувреме, за да на крај последната четвртина заврши 23-23. Тренерот Марјан Србиновски го искажа своето задоволство за посветеноста и борбеноста на играчите на Куманово, но исто така го потенцира и хендикепот на Работнички со скратениот ростер. Нашата екипа правилно пристап, борбата од последна, од прва до последна минута, мислам дека тоа го реши на преварот, правилен пристап. Знаевме дека Работнички е доста ослабен на овој натпревар со играњето на Мираковски. Значи доста добро се спремивме, знаевме дека они прошло коло го победија Кожу во гости, значи не се наивна екипа, има доста искусни играчи кои што знаат да играат кошарка и покажале на многу начини до сега. Можам да им честитам на моите играчи за желбата и за борбата. Во наредното 23-то коло на Куманово предстои тежок надпревар на гостувањето во Кавадарци против тимот на Фени Индустри, кој има 36 поени и се наоѓа веднаш зад Куманово на табелата. Разликата од по само еден бод помеѓу второ, трето и четврто пласираните тимови на табелата би требало да доведе до возбудлива завршница на првенството. Секако ја може да ви ветам само дека се бориме до крај. Значи не можам да ветам ништо освен борба 40 минути. Значи одиме утакмица по утакмица, не се занимаваме со калкулации, значи може 6 кола до крај. Спорте, видовте дека Фини е во еден добар ритм сега, значи на вчерашниот натпревар го доби Кожу во гости. Значи како да ви кажам, секоја утакмица на некој начин си е дерби. Во останатите надпревари од 23-тото коло ќе играат Струмица против МЗТ Скопје, Работнички ќе се сретне со последно пласираниот тим на табелата Бест, а Карпо Соколи ќе го пречека Кожув. Времето денеска во Куманово беше малку облачно, а дуваше речиси тивок југоисточен ветер. Максималната температура се искачи до 15 степени, а минималната се намали до 2 степени. За утре метролозите најавуваат умерено облачно време, при што дневната температура ќе достигне 16, а утринската ќе се спушти до 6 степени Целзиусови. Тука го означуваме крајот на денешното издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.